15! Некој си иде дома. Газдата на оваа куќа дома си иде. Здраво, Женче. Бегај, бре. Бегај, бре. Зошто? Добро, бе, колку е сат? Шо е битно, бе, маче, колку е сат? Бе, ти знаеш ли колку е сат и колку касно си идеш дома? Е, шо касно, шо да треба да пеглам? Кај беше до сега? Кај беше, бе, кај Миле, бе. И? И нешто му помагаше таму подрумот горе, не? И дојде комшиката, не замоли. Фина женичка така. И вика, ако може шпоретот електричен, и отидоме малку, и госпоѓата нормално домаќинка, малку ракичка, ова, но, али фина, фина, фина госпоѓа, така самичка. И Да, бе, нели ви е срам, бе? Зошто бе, срамота, бе, сте се собрале таму ко тетки и ти и тој Миле. Ава. И оговарате сама, бе, доста. А, оговараме. Оговарате. Жими све и? Они за нас лафат, не оговараме ние, бе. Пукна. После отидоме во кафето долу кај Миле у зградата и дојдоа тие, оти цело време тие девојчиња што работат таму, се околу нас се мотат, што ќе се напиете. Аха, аха. Што ќе фати ваму таму. Па се мотат, се чудат, си викаат, шо мајка бараат овие старци тука. Не ве личи, бре, побелени коси, побелени бради. И ти и тој Миле таму да гледате по девојчиња. Се ти ако сакаш омаловажување да ми правиш мене и деградација тотална на сопствениот роѓен муж, ти збори што сакаш, ама јас од таму до дома додека се дојде, нема жена што не се заврти. Нема, нема. Па не се, нема, па сигурно. Знаеш колку смрдиш, за тоа се вртеле тие. Ко бочва си. Ајде, море, ти знаеш јас на колку мажи му имам рогови набиено, не ми ги влечи, не за јазик, не ми влечи. Рогови, знаеш ли ти на колку души ја му имам набиено? Јас за тебе не знам на колку мажи имаш набиено рогови, ама јас знам дека на еден му имам набиено рогови. А ти вечер, пред да си легнеш, да одиш на балкон и да се излуфтираш. 2 сата да седиш на балкон. Е, еден Џони, еден госпожа. Имала рогови набиено, еден. Мори! Мори! К15!